Искористувањето на спомениците од културното наследство како економски бенефит лежи во умешноста на менеджирањето, но и практицирањето на јавното приватно партнерство, тврди првиот човек на управата за заштита на споменици од културното наследство Ацо Костов. Мора да се стави културното наследство во контекст на современост. Тоа подразбира да се стави во функција со, да не кажам, со јавно-приватно партнерство со општината и со институциите кои што се задолжени за заштита и конзервација. Така мислам дека ќе има и многу повеќе ефект и многу повеќе финансиска добивка и за градот. Неспорно е дека финансиската подршка ќе ја заживее иницијативата за економска ревитализација на спомениците, но зошто? Бидејќи ние колку и да даваме средства, колку и да трошиме средства на конзервација, ако тие со тек на време не успеат да имат поврат на сета таа работа, каде што ние ќе можеме да привлечеме туристи, каде што ќе можеме да направиме неколку објекти, каде што туристите ќе можат и да седнат едно кафе да се напијат, мислам дека тоа е потребно да се менаџира и тоа е потребно да се искористи во туристичката понуда да се вклучат сите споменици и сите археолошки локалитети. Ресорното министерство ќе подржи секаква форма на економски исплатливост, но со врската, институциите од културата доследно да си ја исполнат врската кон дадените средства за финансирање на проектите доставени на адреса на министерството, тврди министерката за култура Ирена Стефовска. Она што е важно, институциите мора исто така да си ја завршат својата работа. Тие конкурирале со проекти, поддржани се многу добро со за тоа за кое што конкурирале, сега ги гледаме реализациите. До крај на година точно ќе знаеме дали вложените пари се реализирани. Не е секогаш до парите. Источниот регион изобилува со локалитети од импресивно историско, културно и археолошко значење. Еден од ваквите зданија е древната тврдина на Исарот, своевидно обележие на Штип.